Добродојавте во третата епизода на нашиот подкаст Иди шетај. Наш денесен гостин е една прекрасна личност која што ја познавам веќе подолго време, се нафати да дојде, иако има многу обврски. Мано Ставревски, Мано, здраво живо. Здраво. Поздрав до слушателите и до гледачите на емисијата. Баш ми е драго што ви имам чест, вака што ме поканивте и мене. Иако вака во години можда ќе имам прилика да пренесам некои искуства од помладите денови, па и од актуелните. Тоа, па затоа и те има секако во предвид. Ти си на некој начин една легенда, да кажеме, на овој наш спорт, на аутдор заедницата. Многу луѓе те знаат, можеби си свесен, можеби не си свесен за тоа, колку луѓе те знаат и колку луѓе те ценат и дефинитивно имаш што да кажеш. Како си? Добар? Па со оглед на годините, супер се осеќам. Не знам денес што ми е, обично подобро се осеќав, меѓутоа денес се осеќам како 70 годишник во 30-тите. Како да си копал? Не, во кондиција на 30-тите. Значи, добар расположен. Добар. Расположен, супер. Активен си, шеташ, планинариш, возиш? Па активен, мислам да. Доста активен, и службено активен, и спортски активен, и патувачки активен, приватно мислам. Спортски активен, еве, во последните години со планинарењето, последните години која велам, кај мене последните, значи најмалку едно 2-30 години. Неколку поише. Нешто повеќе, да. Повремено и со бајк тури, а и приватно, вака, бидејќи две од ќерките ми живеат во Холандија, бев на посета, 14 дена, имав две прекрасни недели во посета кај нив и посета на една стара пријателка, холанѓанка, која ја запознав на една од турите кои ги водев, културно-историски тури, некаде 15 или 16 година беше. 3 пати ја водев нивната група и станавме и куќни пријатели, така да имав прилика и таму да посетам, да го посетам градот Мастрихт, останав воодушевен, не знаев дека еден од најстарите заедно со уште еден град се најстарите градови во Холандија уште од римско време, нормално со адекватни згради, градби. Така да, еве, директно Така што не застануваш на некој начин. Таква една тура, се вратив дома и повторно се вклучив во планинарењето, бидејќи секој викенд со нашето друштво одиме по нашите планини. Колкуто станеме во движење. Па секој викенд одиме некаде, минатиот викенд ми се оствари една давнешна желба, и тоа се погоди случајност да се искачам со мојата највозрасна ќерка, Анела. Опа. На Кобилица се искачивме со повеќе планинарски клубови од Полошкиот регион. Времето не послужи многу убаво и ретко за февруар месец да се погоди такво убаво време. Турата е за почитување, не е лесна тура. Меѓутоа, како што велам, ми се оствари сонот и посебно за почитување беше и директорот на Националниот парк Шарпланина, каде што и ќерка ми е координатор на тој национален парк, и кога ме сликаше ќерка ми со нашето знаме, ми приде директорот Ибрахим, не се сеќам презимето, и ми го побара нашето знаме да се слика и он со знамето. Тоа ми остави, бога ми, многу позитивен впечаток. Да.
Иако ние единствените двајца бевме по националност македонци, ќерка ми и јас, уште 40 на души се искачија од целиот тој куп луѓе горе. Сите беа многу пријателски расположени кон нас и со голема почит. Се однесува, со доста од нив се познавам по планините и секој сме биле коректни едните кон другите. Сме барале совети, сме добивале помош, дававме совети. Лесно е таа комуникација со работа. Комуникација во планината нема граница, сите сме пријатели, бидејќи сме упатени едни кон други. Планината е секојаш непредвидлива, иако ја препорачуваме на секој млад човек, каде што може да се ослободи, да се ги ослободи и мислите во планината и да се осети дека излегува од една комфортна зона и почнува да се снаоѓа во за него невообичаени и непредвидени околности. Не би сакал многу да филозофирам, еве. Не филозофираш, токму така, на тие места се чувствува и голема слобода и голем предизвик. Уживањето е несомнено, присутно дефинитивно, но сите таму некако функционираат како едно, како група. Сите функционираме како едно битие. Нормално има правила на однесување на планина, што се однесува до безбедноста, која треба сите да ги почитуваат. Секојаш групите ги водат луѓе, лиценцирани водичи, кои ги знаат опасностите кои можат да се јават во планината, посебно во зимски услови, поради опасност од лавини, пролизгување, потребна секојаш соодветна опрема, дали во летни, дали во зимски услови. Кој што е пожелно да имаат сите, а не секогаш се случува? Не што е пожелно, која е обавезна. Обавезна е, бидејќи кога се оди на, да го наречам сега, високо горско качување, значи над 2000 метри, во зимски услови секаде има мраз и една од најголемите опасности покрај лавините и пролизгувањето. Затоа и самите водичи на групите имат обврска да проверат дали секој поседува соодветна опрема за дадената дестинација која е предвидена да се скачува. Ако нема речем стапчиња, ако нема дерези, се исклучува од групата и не смее да прати групата. Ако оди на сопствена одговорност, тоа е веќе нешто друго. Меѓутоа, сите млади луѓе се доволно паметни, се едуцираат што треба, се опремуваат со опрема и можам да речам дека све функционира убаво. Претходниот ден, еве да напоменам, бевме на Јелачки црн врв или шупли камен или дупнат камен, како што го викат. Исто така еден прекрасен врв, некаде 1828 метри, мислам дека е. Централно положен во шарпланинскиот масив и со преубав поглед кон сите поатрактивни врвови на шарпланина. Од една страна црн камен, црн врв, Кобилица, Трескавец, Пескови, Скакалички врв. Така, односно целото кулија. Целиот, најубавиот, најинтересниот регион се гледа. После Ова го правиш еден по друг ден, значи еден ден одиш на Јелачки врв. Така се погоди. Како се чувствуваш со кондицијата вака за твоите 70 на години?
Не ти е проблем да одиш еден ден на една тура, друг ден друга тура? Има Не, ли нека тоа тајна никаков проблем, све е тренинг. Човекот, кондиција, се спомнуваат 70 години, да, ги имам и се радувам што доживеав 70, се надевам уште барем 2-30 ке планинарам уште. Меѓутоа, тоа е работа на кондиција, работа да не попуштиш. Староста доаѓа во моментот кога човекот почнува да станува лежерен. Кој ќе рече, па не морам денес да го направам ова или она да го направам. Еднаш ако се почне со тој менталитет, многу лесно се попушта и многу е потешко да се вратиш на претходните навики. А кога веќе човек е во нека одредена кондиција и организмот е научен да троши одредена количина калории, ако пропуштиш еднаш, два пати, самиот организам ти бара. Осеќаш еден немир, нема каде да потрошиш таа енергија што се наталожила, која е организмот навикнат да троши. За мене, велам, не е никаков проблем, бидејќи дели од мојата професија, после моето пензионирање, сум веќе подолго, уствари од 2006 година сум туристички водич, почнав со културно-историски тури, религиозни, политички тематизирани тури, студиски патувања и проширив во последните 10 години, почнав со бајк турите, со маунтбајк тури, иако таму немав многу некој континуитет, бидејќи се повредив при еден пат, така да пред доаѓањето на една израелска тура, наместо мене ускочи мојот зет Александар и тој остана при бајк турите и се поделивме, јас продолжив да ги водам планинарските тури. Планинарски тури водам исклучиво за странски групи од германско говорно подрачје, што значи германски групи, австрийски и швајцарски групи. Има многу групи, познати туроператори од активниот туризам, меѓутоа полека почна да работи и рекламата, устната реклама, значи по препораки. Така. На тој начин почнав и сам да составувам програми за планинарски тури, сега не само кај нас, туку и во соседна Бугарија, Северна Грција, минатата година Јужна Албанија направивме, на Косово еднаш. Доста голем број на... Така и тоа станува навика, бидејќи тоа се тури од најмалку 10 дена, каде што секојдневно се планинари. Секоја 6, тоа е 10 дена Тоа е. да се биде активен. Апсолутно корисно. Пожелеј да ни кажеш нешто малку за твоите почетоци, како почна ти? Значи, во тој да се мешаш со природата, да ја засакуваш. Што те привлече? Што ме привлече? Знам дека си и многу добар познавач на печурките. Да. Што ме привлече кон природата. Би препорачал на секој родител да ги мотивираат своите деца од мали нозе да излегуваат заедно во природа. Ќе го дадам примерот со моите родители. Јас сум роден во Грција, инаку. И 60-та година со моите родители ја напуштивме Грција и се преселивме во Германија, каде што живеев 4,5 години. Секој викенд татко ми, додека мајка ми покојна работеше дома, татко ми не носеше во природа, во германските шуми, ние бевме во Јужна Германија, во Баварија. И така почнав да ги засакувам шумите.
сосема друг тип на шуми од нашите, попитоми, поуредени, можам да кажам. Имавме еден комшија, стар германец, кој почна и он да не носи со сестра ми по шумите и почна да ни ги покажува печурките. Така ми се првите почетоци, Значи, печурките лисичарки. Се сеќавам како вчера да беше, како собиравме со тој господин Ханс, он е веќе немаце 50 на години, 5-60 години починат. Ни ги покажуваше лисичарките, меѓутоа сосема друг тип лисичарки него нашите, тоа беа некои малечки, така ситни. Нормално со истите карактеристики. Тоа ми беа првите контакти со природата. Понатака кога се преселивме овде во Македонија, 65-та година, повторно некако. да, прво се преселивме на подножјето на Водно, имаше еден хотел за егејци го викаа тогаш. Тоа е сегашниот дом за зависници од дрога, мислам така нешто. Сега има многу хотели, така функционира. Така го велеа хотел, тоа беше прифатилиште за повратниците од источните земји. И бидејќи Водно ни беше пред нозе, детството го поминав на Водно, што се вика, секој ден качувајќи се на Водно, запознавајќи се со птиците, со животинките кои ги среќававме, собиравме полжави. Супер начин да се Да, и така. за дете да се влюби во природата. Да. Како поминаа годините, моето прво поозбилно излегување на планина беше додека бев средношколец. Се сеќавам 3-та година гимназија, имавме работна акција во октомври во тогашната фабрика Мичурин. Требаше да чистиме пиперки за ајвар. Ние повеќе саботиравме, затоа ни прогледуваа низ прсти и ние избегавме на група четворица. Ја реков ќе кажеш ги јадевме пиперките. Не. Избегавме, се договоривме, избегавме и за прв пат се качивме на Китка, на врвот Китка, на Драчево. Таму ноќевавме, си направивме колипка, знаете, како во филмовите со детска фантазија. Колипка си направивме, да, таму преспивавме, меѓутоа страв од волци, слушавме приказки. Еден остана стража, на секој 2 сата се менувавме, така нешто авантуристички. Ако дојде некој... Почна да врне цела ноќ и прокиснавме. Наредниот ден отидовме на Караджица, ја запознавме Караджица, третиот ден отидовме до Солунска глава, и тоа ми беше првиот поозбилен врв, Солунска 2540 метри. И од тогаш буквално ја засакав планината. Од тој прв контакт со планината, на планината Китка, таа планина ми стана, германците имат еден израз Мутерберг, мајка планина, најомилената. Бидејќи толку ја знаев таа планина и таму почнав да собирам печурки, се едуцирав, имав неколку книги дома и имавме периоди кога децата дома покасно, нормално имам 3 керки, кога дојдоа децата, веќе им беше преку нос од печурки. Аман, татко, пак ли печурки носиш дома? Што направи со печурките? Да. Печурки имавме за јадење преку цела година. Пола фрижидер хоризонтален од 420 литри го полневме. Тоа е многу здраво, суштина. Тоа е многу Тоа здраво. е многу здраво, И ама кој не е сме- здраво секој ден ги И така, тоа околу печурките. Знам дека сега ги спомна кирките, Да. знам дека доста долго време поминував исто на Китка. Значи, заедно со девојчињата.
Па да, еве, јас успеав љубовта која мојот татко Коста ми ја всади кон планината и кон природата да всадам кон моите керки. Така да уште највозрасната керка Анела со 6 месеци прв пат ја однесов Браво. на китка, на грб. И од тогаш редовно, барем еднаш месечно одевме таму по неколку дена. За деца? А немаше, смешно звучи, во количка ја однесов. Со сопругата, еден напред. Она количка за буткање дечиња. Да, летна количка, еден од напред, другиот од позади. Браво. И после ја става во ранец. После најдов од Чешка едно ранче, 82 година или 81. Бевме на еден семинар зимно време, јануар месец во Чешка, на масивот Крконоше, меѓутоа семинар по карате, нема врска со планинарење, и од таму си донесов едно ранче за деца, меѓутоа не како денешните убав самар комота, него како врекичка. Да. Едно, каде што детето висеше едноставно од позади, засекуваше во рамењата света, меѓутоа тоа ми беше... и можам да спомнам дека уште тогаш почна постарите планинари или планинарите од моја возраст да ме гледат на врв водно, нормално уште старото водно пред изградба на Милениумскиот крст, зборам сега за 81 година, со детето во тоа ранче во зимски период, нормално убаво добро облечена и она, и да ме здравуват, и така станав препознатлив како планинар со дете на грб. Се од тоа дете израсна уште по заљубен планинар во природата, авантуристички дух, почна на 15 години со падобранство, имаше неколку скокови, после дојде кризата на Косово, Стенковец претворен во бегалски камп, и толку заврши таа кариера со падобранството, па се префрли на алпинизам, се приклучи на групата Екстрем, мислам се викаше, на Коки Циривири, на Коста Циривири. Значи, тука кога беше со карпите моментот, кога се приклучуваше на алпинизмот, на алпинистичките групи, имаше ли ти некој совет за незе? Имав многу совети, како загрижен татко, да се откаже нормално, бидејќи таман ни олесна со сопругата што прекина со падобранството, после 3 месеца ни соопшти дека оди на Карпи, и секој викенд и ние одевме на матка за да гледаме, уствари да бараме како мравка по вертикалата на каде што алпинистите се искачуваат. Ама не ме послуша. Нормално не ме послуша, како и јас не го слушав татко ми, кој ми бранеше да тренирам карате, така не ме послуша, и се уште си активен алпинист, и почна да ми ги влече и внуките, и внуците кон Карпите. Дедо тука попушти и само гледа, се крсти и се надева дека све ќе биде добро. Нормално, и тоа е многу сигурен спорт ако се почитуваат правилата за безбедност. Што да кажам? Тоа суштина е најбитно. Почитувај ги правилата за безбедност. Да. Следи ги правилата и ќе бидеш валет. Во секој спорт се. Кога сме, значи, кај твоите керки, знам исто една анекдота дека имаш уште една керка, веројатно е најмалата, која што студира и работи во Холандија, како што кажа ти. Девојка која што доаѓа така во Македонија на неколку дена,
ќе си го земе точакот, ќе отиде некаде на Маврово, тато веројатно превезува, носи, ќе усвои некое место на некоја трка, ќе земе награда и ќе каже, окей, се идеме да јадеме, јас ќе си одам дома. Да, тоа беше мислам пред 3 години се случи. Малата керка, најмладата, Маргарита има завршено молекуларна биологија овде кај нас на ПМФ и генетика, со смер генетика, и доби после извесен период стипендија од Универзитетот во Најменген, полна платена стипендија, која ние не можевме никако да финансираме нормално. Меѓутоа, мотивацијата беше тука, добрите оценки, 9,2 заврши на ПМФ, сосема солидно. А за цело тоа време беше спортист, нормално. И она по стапките. И на старата керка, сестра, на средната сестра, која беше одбојкарка. И она почна Ти сите си ги навлекол на карате, мачење стигна на животот. и најмладата до црн појас, потоа во Металург тренираше последните години заедно со мене, и кога прекина она, така и јас прекинав, бидејќи изгуби веќе мотивација, со неа одев за неа да поддржувам, и се префрли на модерни танцови, од таму на бодибилдинг, од таму на кардио вежби. Нормално татко со бајкот, не може керка да не биде и она со бајк, и така почна и со бајкерството да се занимава. Долго време одеше со I Love Hiking на тури, по тешките тури, и така, да се вратам на таа случка од пред 3 години. Дојде на кратко на недела дена од Холандија, каде што сега работи, бидејќи добие се вработи во Јансен, тоа е по сестрима на Johnson & Johnson, Pfizer, што ги произведуваат вакцините. И дојде на недела дена, тоа беше пред да заврши магистратура таму. И ми вика, тато, може ли да се качиме, да одиме заедно на плат? Викам, важи, мене ми беше желба со неа. Се искачивме на плат, за сите што биле на плат знаат колку се оди и колку се враќа. Одење и враќање измеѓу 5,5 до 6 сата. За 4 сата и 20 минути отидовме. Значи ме протрча, наредниот ден јас буквално бев болен. Ме протрча за да на враќање да ми каже, тоа и требало да се спреми, зашто наредниот ден ќе имало трка околу Мавровско езеро со точаци. Значи добро се спремила, вака 4 сати е повеќе од уредно време. Арно, ама и откажал некој што требал да пренесе, ме замоли јас да одам со колата, да носиме, со сопругата, отидовме тројцата, се качи керка на точак, ја сврти турата, си лапна прво место. Вечерта на авион. Да, меѓутоа прекјути дека таму во Холандија вредно си тренираше, а во Холандија, знаете како по Марфиеви закони, ветерот секогаш контра ти дува. Да. Како и да возиш, контра ти дува. Исто ко на планина да вози. И така, си зема прво место, си зема некоја награда, некој Garmin саат, 28,000 денари. Културно. Утредента качување на воз, на авион, рано са бајле, и во 2 попладне ја гледаме, ни пушта видео снимка на промоција, ја добива
дипломата за завршена магистратура на факултет. Значи наредниот ден брани магистарска. Да, сосема друга особа, елегантно дотерана, високи подпетици, а овде со бајк опрем. Да. Тоа беше така една, како да речам, буквално анегдота. Значи, планинарење, наредниот ден бајкување, третиот ден диплома зимање. Значи, тоа е дефинитивно нешто што е супер. И така остана активна и сега, и она. Мислам, и ти ја запозна, ја знаеш, Маргарита. Да. Да ти кажам, тоа е супер несекојдневна работа и е нешто што многу ретко се случува и се прави, се организира. Колку според тебе родителот и родителите, фала Богу двајцата, имаат удел во ваквиот начин на живот на децата? Мислам дека најголем удел, како што секој родител се обидува да си го воспита детето, да биде добар човек, така треба да секој родител да го воспитува своето дете да засака природата и да биде активен учесник во природата. Што мислам активен учесник? Спорски да се изгради, меѓутоа и да помага во природата. Како да помага во природата? Ако веќе излегувам во природата, имам една кесичка, на жалост, таков ни е менталитетот кај нас, пливаме и се давиме во ѓубре. Не е тешко да се земе 2-3 ѓубренца, јас сум имал прилика, секој качување на водно, носев црна кеса со мене и враќав ѓубре назад. На средно водно, кај рампата, каде што е бунгаловот, 4 млади, 20 година момци, тоа беше пред едно 20-15 години, уствари. Ме гледат, се симнувам и тоа со точакот бев, со кесата, и они како седат, едниот само што имаше испиено лименка Кока-кола. Ја гужва и ми ја фрла пред нозе: "Чиче, ај, собери ја и лименката." Што да му одговориш на таков човек? Не вреди да му одговориш, бидејќи се гледа неговото воспитување. Значи, тоа воспитување му го дал некој, родителот му го дал. Значи, тој родител може да го едуцира, а може да го едуцира како да се однесува и во природа. И како да засака природата, бидејќи може само бенефит да има од тоа. Дефинитивно, така е. За жал, живееме тука каде што живееме и тоа е голем дел од нашето секојдневие, ѓубрето. И двајцата знаеме, посебно се приметува кога ќе дојат луѓето од страна и нешто што за жал и да сакаш, не можеш да го сокриеш. И мислам дека во тие моменти евентуално и најтешко ти е кога треба да зборуваш за ѓубрето на, речи си, секое место за пауза, на секој ќош, да не кажам, веројатно ќе сгрешам, ама е многу во голема количина. Сакам да те прашам после тоа, значи ти некако стануваш, јас те запознав како дел од планинарски клуб со голема група на луѓе, со веќе создадено друштво, со некој круг кој што веќе бевте многу блиски. Како дојде до момент ти да пристапиш код некој клуб? Што те донесе до таа точка? Дали е социјалниот момент, дали е можноста за нешто ново, значи за повеќе тури? Па би рекол социјалниот момент. Од кој аспект социјалниот момент? Јас како печуркар, ја знаев блиската околина околу Скопје. Значи, не ми беше тешко да отидам до Караджица или до Солунска глава, тука е блиско, можам да си приуштам. Меѓутоа не познавав многу други наши планини. Зашто? Ако одиш лично со кола, тоа кошта многу. Кога порасна ќерките, нормално сам бараш друштво.
или си ќе останеш определен Скопска Црна Гора, Водно и Китка, и така размислив. За да запознам повеќе планини се приклучив на планинарското друштво Бистра, полициското спортско друштво Бистра од Скопје пред 10 години. Се приклучив таму и така секој викенд одевме некаде и тоа ни остана традиција, така да и сега секој викенд сме по планини и ги деливме трошоците, патните трошоци. Друго е сам кога плаќаш возило свое, друго кога делиш 8-9 души. А не само што едно плаќаш комбе. возило, туку веќе одиш со луѓе што имаат исти интерес. Нормално, Што знаат многу да. предели, што го знаат местото, легенди. Е дефинитивно поинтересно. Станува поинтересно, нормално се дружиш со луѓе, бидејќи целта да излезеш во природа е не само да одиш како робот, него и да се анимираш. Така е. Разговараш со пријатели, си разменувате искуства. Имав прилика во друштвото да запознам многу добри луѓе, многу добри планинари, многу познати планинари, двајца врвни, еден од нив Буран, Чичко Буран, тој е 2 или 3 години постар од мене. Тој сега се стреми кон 1500-тиот пат да искачи Солунска глава. Така. Стигнате негде до 1280 и нешто. Си има поставена таа цел. После имавме еден Владко, кој не е веќе член во Бистра, кој шара ја знаеше на памет и така со нивна помош научив и јас многу врвови на планина и основните нормално правила ги научив преку нив за заштита, за превенција, за прва помош, што ми помогна понатака и мене кога ја проширив палетата на водење. Иако не сум лиценциран водич, искуството што го имам стекнато уште како дете, Не си ми лиценциран дава за планински право. водич? Не сум лиценциран планински водич, бидејќи на жалост семинарите за добивање лиценца се одржуваат во периоди кога јас сум активен со туристите. Така. Односно имаш туристичката лиценца. Туристичка лиценца е сосема нешто друго. Имам лиценца за туристички водич и за туристички пратител, меѓутоа некако планинарски, тоа е сосема друга работа. И ја не можам да си дозволам мај, јуни и септември и октомври, кога имаме туристи, кога јас имам работа за да преживеам преку цела година, да оставам тоа и да одиш на семинари. Да одам на семинари за... тоа ме спречи, меѓутоа си функционирам така. Во меѓувреме, како што реков, преку усна реклама ме запозна луѓе, да, и имам доста тури, иако сега се обидувам да ги намалам планинарските, не од тоа што не можам, туку од аспект на приходи. Бидејќи овие културно-историски тури, да ги наречам, или студиските патувања се помасовни. Дефинитивно. По 30-40 луѓе и познато е дека ние покрај од дневниците живееме и од бакшишот. Нешто што... Планинарските групи, една од Фридрихсхафен што ги водам веќе 7 пат ќе дојдат сега, се од 15 до 17 луѓе. Другите се по 7-8 души. Колку ти е таа одговорност кај тебе, значи да ми ја покажеш Македонија со сите наши убавини, менталитет, гастрономија,
битно е, викаш 7 пат доаѓаат. Значи си оставил некаков впечаток или си направил луѓето да добијат впечаток кој што ги тера се вратат назад? Нормално има нешто во тоа. За да обавуваш таа професија на туристички водич, прво треба да ја сакаш својата земја. Ако ја сакаш својата земја, ќе ја презентираш на најдобар можен начин, значи туристите да не ги гледаш од призма на пари, туку да им ја доближиш, да им ја доближиш нашата култура, нашиот менталитет, да им ја доближиш нашата природа, нашите планини. Ние имаме прекрасни планини, кои може да се мерат со бугарските, со Рила, со Пирин, со Олимп, со други национални паркови во Грција и во Албанија. Нажалост, кај нас фали инфраструктурата. Тоа е еден горлив проблем. Нажалост, ниедна влада до сега, освен предизборните ветувања, ништо не прави во тој поглед. Тоа е нормално. И буквално се срамам кога излегуваме и во природа, каде што гледаме ѓубре насекаде околу нас, а во сите соседни земји каде што ги водам, во Бугарија, например, таму тоа се подразбира. Меѓутоа и пишува во секој дом. Секој своето ѓубре, буклук, си го враќа во раница. Добро, тој кај нас го пишува, само колку се применува. Применувањето на ништо не се применува. Еве, сега ќе ви кажам еден пример. Баш денес имаше са Бајле една емисија, не видов од која телевизија беше, за аквадуктот. Скопскиот аквадукт. Аквадуктот е од времето изграден од времето на цар Јустинијан, значи од средина на 6 век, преку 1500 години аквадукт. Останати се преку 500 метри должни. Нажалост, тоа е жива депонија таму. Значи, од распадот на Југославија поминаа 30 и колку години, 32-3 години. Одат индивидуално туристи. Мене ме прашуваат групи да одиме, слушнале, читале на интернет за аквадуктот, сака да го видат. Се срамам да ги однесем. И сликата што ја гледавме денес, позадина од конференцијето, како ги викат, и еден туризмолог, една колешка моја, ужас. Расфрлани душеци, партали, искршен мебел, покрај еден таков аквадукт, покрај еден таков објект со кој може да се горде било која нација. Од два камена било каде на страна прават приказка. Значи продаваат приказки, добиваат пари. Еден пример, лани градот Берат во соседна Албанија оствари преку 800.000 ноќевања. Еден град. Ние 800.000 ноќевања не можеме цела држава да направиме. И таму имат тврдина. Меѓутоа, немат еден аквадукт 1500 години стар, кој кај нас, нажалост, пропаја и се срамиме да го покажеме. Таква е нашата состојба. Се обидуваме некои работи да ги сокриеме, да ги заобиколиме, малку со хумор, малку, меѓутоа се вадиме на турското, кој поминало пред 100 и кусур години. Апсолутно, тоа е точно. Како реагираат странци кога ќе дојдат и ќе видат таков хаос? Како реагираат? Што можеш да им кажеш? Вртат со глава. Вртат со глава и не можат да не сватат. Самите велат, толку убава природа. Јас имав прилика со една австрийска група пред
има 15 на години, Велтвајт Вандерн, се викаше групата, од Виена, се качуваме на Галичица. И во тој потек, тогаш не одев од околу, него директно покрај шумата, по стрмниот дел, близу до Карпите, во цикцак. Значи, тој цикцак во распон од 25 метри, беа 7 души они и јас 8-миот. Собравме 24, чекај, не 24, по 4 кеси, 32 кеси. Пластична амбалажа од пластични шишиња, значи. И тоа ги газевме, ги гмечевме, За да може да се соберат за така. да можеш да собереш повеќе во Да, кеси. подароци од планината. И дојдоа, германците дојдоа преку Бугарија, со бугарски, со едно бугарско комбе, кој не чекаше на превојот, на преслапот, Така. горе на 1630 метри. Луѓето, може да замислиш, доаѓаат планинари од Бугарија, од една таква чистота и гледат овде што се случува и сите помогна и на крај правеа вицеви. Вика, само да не пријават вашиот синдикат, бидејќи кај нив, ресимо, синдикатот на ѓубреџиите е еден од најјаките синдикати, бидејќи се добро платени. Добро. И да не пријави некој дека ви му конкурираме на вашиот работникот. персонал, да. Види. 32 кеси ѓубре набиени ги собравме во ходникот на комбето и требаше да одиме во Брајчино, за да ноќеваме во Брајчино. Екотуризам, демек. Се симнуваме таму, ги вадиме кесите, се собра село ќе не истепа. Кај ни го носите ѓубрето, ние немаме место за нашето ѓубре, Да, страшно. 2 контейнери големи, полни, кипеа со ѓубре, а екотуризам развиваме. И моравме да го вратиме ѓубрето натре во кеса, во комбет. Ете, тоа се нашите состојби, на жалост. Тоа е нашиот менталитет, веројатно. Многу повеќе, кој што кога си младич, го пренесуваш директно и мора да го некако да го усмериш и да го објасниш на групата, каде што те јаде срам голем, затоа што ти си тој што ја представува таа околија, тоа место и слично. Го спомна менталитетот. Ке ти кажам, еден Емил Настан. Јас инаку од претерување во сите спортови и без мерка морав во одреден период да ги оперирам двата колка, со вештачки колкови сум, и пред 4 години кога го оперирав вториот левиот колк, се излажав за денот на планината, беше после 2 месеца после операцијата, викам, ќе се качам. Можам. Ќе се качам на водно, со штеките, и ќе се симнам со жичара, си велам. И клај, се качив горе, на скалите што водат до Даре Џамбас, до домот горе, на пола се качувам, и поред мене поминува едно човече, метар и жилет, мој години некаде беше. Носеше полна кеса, вака, една кеса со ѓубре. И како се качува, никому ништо, и вака. Само ја фрли. Во делот каде што има една ограда како од арматура, широка арматура, бидејќи доле е полицискиот одел. Ја фрла. И ја остана со отворена уста. Му викам, господине, зашо го фрлате таму ѓубрето? На 2 метра е кантата до вас. И ми се врти во одење, ниту застанува, ајде ми свирај на таквото. Да не спомнам, за мој пари. И си продолжи. Со штаката бев. Не можев да трчам по него, да го утепа штаката. А плюс и каратисци. И јас велам, ете ти, стар човек со таков менталитет, што може да научи следна генерација. Што ќе научи следна генерација. Така е. По него проаѓа еден млад пар, дечко и девојка, не ни го слушна диалогот, пола минута, ама веројатно го видува како го фрли. Дечкото се прекачува преку ограда, го зима ѓубрето
и го стави во кантата. И јас повторно останав со отворени уста. Зашто прво велам, возрастните ги воспитуваат помладите на однесување, а еве еден млад човек што би можел на еден таков возрастен, не можам ни да го карактеризирам како човек. Невоспитан, ни заедно. Невоспитан, не тоа невоспитан. Да, не човек. Да, апсолутно, многу потешко. Тоа е тоа. Мано, што им се допаѓа најмногу на странскиве туристи кај нас? Што бараат кај нас да видат, што прилика дефинитивно има се повеќе интерес? Што им се допаѓа највеќе? Ајде да трнеме вака. Прво има целни групи. Имаме ние многу видови туризам. Имаме гастрономски туризам, имаме религиозен туризам, имаме културно-историски, бидејќи Македонија лежи на богатство од антиката, имаме прекрасна природа, планини, и се повеќе зема замав активниот туризам, или они го века adventure tours, авантуристички. Фала Богу, во последниве 10 години зема замав и планинарскиот туризам, и многу млади наши и се едуцират и се приклучуваат на клубови, и милина е буквално да видиш по планините наши насекате млади луѓе. Значи, целна група на културно-историскиот, јас, од моето искуство, тие групи, бидејќи се возрастни луѓе, ретко се испод 70 години, имав 96 годишни туристи, жени, 96. кои се качуваат по скалите на Самуиловата кула, и јас се плашам дека ќе се стровалат доле, меѓутоа гајле немат. Такви групи ги викам гериатрикс групи, од Астерикс и Обеликс, најстариот во селото, гериатрикс. Меѓутоа, тие се заинтересирани за такви историски спомени. Религиозните тури, доаѓаат цели групи, има католички групи, евангелистички групи. Така, луѓе заинтересирани за... Што се заинтересирани исклучиво за манастири, тука имаме ние за манастири и цркви, имаме ние од византиско време таква заоставштина во манастири со прекрасни светски познати фрески, икони. Тоа ги интересира, и тие се тури кои траат по 10 дена. Значи, ја орат цела Македонија, имав една група византолози од Виена, од Австрија, преку 30 души беа, и ја посетивме Света Перивлепта во Охрид. Супер пример. И тоа беше последниот ден на изложбата на книгите, на книгата, не оригинална, на книгата од Свети Климент и Свети Наум. И псалмите, книгата со псалми. Луѓето се собра како во оние во цртаните филмови во групи. Изложени беа под стакло, почна да читат од глаголичното писмо. Ја ги гледав како хиероглифи некои. Да читат, дури почна од псалмите, тонови, да ги повторуваат и составија мелодијата, песната, псалмот го составија. Толку беа едуцирани. И нивната реакција беше целиот православен свет го имаме свртено. Од Русија, од Украина, Румунија, Грција, Бугарија, Србија, и немавме појма какво богатство се крие овде. Прв пат доаѓаме овде кај вас. Какво богатство се крие овде кај вас.
Тоа е Македонија. Буквално неоткриен бисер на Балканот, на кој, на жалост, само ние не обрнуваме внимание. Што се однесува до културата на народот, за нечестотијата и до власта да промовира нешто. Не сакам многу Мислиш да дека може многу да се навлегувам направи сега повеќе? во туризам. Смешно е, сега е многу пати со години преку Визит Македонија, една туристичка агенција во која бев работен. Учествував на меѓународниот саем во Берлин. Се организира првата недела во март, значи сега почнува до 7 март, каде што и Македонија е представена. Едно Косово што вчера стана република 2009 година, можеме само капа да му симнуваме. Нашите штандови се забрука да се срамиш, да поканиш агенции странски, јас зборам за германско говорно подрачје, да ги поканиш. А тоа е најголема туристичка манифестација во светот, со преку 10.000 излагачи. Значи тука доаѓаат луѓе кои што се интересираат, кои што сакаат да И дојдат, секоја да вложат. земја вложува огромни пари за да се презентира, да го презентира своето богатство. Ангажират врвни уметници од Латинска Америка, рецимо, се прикажува од Перу крунисувањето на кралот на инките, со златнато носија. Аргентинско танго, Аргентина, играат во нивниот штант аргентинско танго, аргентински врвни уметници. Бразилците, мислиш дека одиш во Рио на карневалот, милиони луѓе го посетуваат тоа. Значи, одиш таму и немаш потреба да одиш во Рио или нема потреба да одиш во Исланд. Го гледаш тука. Так. Или се навлекуваш. И тука ние сме представени, нашата Македонија сме представени, немам зборови. Што мислите за минатата година, повторно ќе ја спомнам Албанија. Од Светската туристичка организација прогласена Албанија за прва земја во развојот, во туризмот, во Европа и за трета во светот. Трета во светот после Дубај и Саудиска Арабија. Одлично. Зашто инвестирале минатата година 90 милиони евра инвестирале за промоција на туризмот. Македонија ми е срам да спомнам. Како изгледаше нашиот штанд таму? Ајварче, Лепче. Кешки да беше Ајварче и Лепче. Немам зборови. Тоа, еве, секој може да отвори сега преку интернет ITB и да побара штандот на Македонија. Ќе видите слика како изгледа, ќе видите една Австрија. Пример, еве Латинска Америка, не знам кого да спомнам, еве прво Австрија. Цела вештачка планина. Алпинисти се качуваат на вештачката планина натре во хала. Значи тоа се 24 хали на 3 нивоа, значи, една преку друга. А халите се големи како фудбалско игралиште. Значи 24 фудбалски игралишта. Натре тоа е толку огромно што се обраќа возче и автобуски линии. Да. Нема шанса да видиш све. Значи преку 10.000 излагачи од цел свет. Значи на една таква манифестација секој се обидува и се прикажува во најдобро светло, а ние сме јадни. Подобро да не учествуваме него како што учествуваме. А за тоа не е туристичкиот сојуз на Македонија крив, него владата што нема слух да инвестира
за промоција на туризмот. Ние немаме министерство. Сите тие земји имаат министерство за туризам. Ние имавме министерство за економија, имаме министерство за економија, одсек туризам. Тоа како одсек се води. Одсек туризам. Некој одсек имаме. На тоа ниво сме, нажалост, и све што се сведува на нашиот туризам е тоа ние што ќе успееме од петни жили да ги анимираме туристите. Така. А ти си некако представник на државата која ќе дојдат. Ние сме за долго време водев евиденција, бидејќи после секоја тура правев извештај за секоја група. По денови, како, што минувавме, и добивав такви рецензии од групите. Имам стотици луѓе, да не речам илјадници, кои се уште ме контактираат после толку години, ми честитаат Нова година, ми честитаат Велик ден, ми честитаат Божик, нормално е јас на нив, и ми велат, ти си единствениот представник на твојата држава. Ако тоа нешто значи. Кешки да беа илјадници такви, пофалби за илјадници луѓе. Кешки еден да рече вашата влада направи нешто за оваа држава. Да не навлегувам во таа тема, да не идеме во таа тема, не ни сакаме моментално. Еве, да се вратиме на активниот. Околу активниот дел, околу активниот туризам. Планините, возењето велосипед, рече дека не го правиш веќе, иако е доста актуелно последниве години. Од планините на кои делови, на кои места сакаат луѓе да појдат? Прашав сега овде во Македонија, кај нас. Кај нас. Што им нудиш? Што им нудам? Еве, јас кога правам програма, лично, прво ја контактирам агенцијата и прашувам на кое кондиционо ниво се. Бидејќи имаш лесни, средни од 1 до 5 тури. Зависно од кондиционата спремност, ја правам програмата и им нудам. Еве, например, со овие што сме 6 пат, што ќе од Фридрихсхафен, тоа се врвни спортисти, алпинисти, иако и тие се ретко некој има под 50 години. Еве, во групата имат 4 инструктори и водичи со имла лиценца и за зимско, и спасувачи. во зимски услови. Значи спремни луѓе, тие барат најатрактивни врвови. Така да со нив, кај нас ги имаме поминато сите, зимската тура од Попова, од ски центарот Шапка преку Церипашина, Антени, Карабунар, Бакардан, Мал Турчин, Титоврв и назад, Кораб, Меденица ваму на Галични, Меденица и Карбула, после Јабланица, сите врвови, трите врва на Јабланица, Пелистер, задолжително Пелистер и преку Широка и преку Роки Трейл, преку Карпите, Камењарот, што во летни услови е многу тежок, во зимски е полесно, бидејќи исполнет. Да, интересен е. За едно време е полесен. За мене е најинтересен со моите колкови, бидејќи треба да проаѓаш карпи кои се колку собава високи. Како е сега движењето со колкови по такви карпести терени? Иако сум доста активен, имам одредени ограничувања. Така да за мене е исклучено алпинизам, бидејќи немам распон имам одредени движења кои треба да ги избегнувам, да не излета некој
од некој Штрафче, лежиште, нешто да не лагерче да не искочи изгубам. ногата. Да. Така да и при падови се научив како да се штитам, како да паднам, нормално и од бајкот. И нормално при проклизување со и во зимски услови или пример ќе дадам во 19 година кога го оперирав левиот колк во февруари месец, средина на јуни ми дојдоа од Тогаш те Фридрихсхафен. заменив на нека тура. Тогаш те заменив на нека тура. Не знам, планинарска тура беше, претходно ја имав направено програмата за во Бугарија, највисоките врвови Бугарија. 13 дена не се симнавме од планина. Јас со неполни 6 месеци. Меѓутоа функционирав некако. На едно место на враќање од Каменица кон Вихрен, тоа е една долга тура, по сртови се оди, кога се спушташ надоле кон едно езерце, беше влажно, ми има поклонето нова една Вентиага Мамут, Гостија. гостите, да. И зализгав, не ми додржа ногата и нормално за да не кога ќе удриш доле, да не се деси нешто, се фрлив одма при лизгањето од карпата на стомак на сите 4 и си ја направив новата Вентиага лом, дупка до дупка. Ама барем ја спасив ногата. Така човек се навикнува да функционира. Со се. Имам гледано документарци каде луѓе без 2 подколеници, еден дечко се качува на Монтеверест. Кој сака ќе си Све најде се можност. може. И хуморот му беше, вика, а барем немам проблем да ми смрзнат прстите од нозете. Ако човек го задржи тој дух, тој хумор во себе, значи све може да постигне. Еден друг инструктор, тоа го имаше на Екофест, врвен алпинист американец, се уште инструктор по алпинизам, а во инвалидска количка. Ги обучува алпинистите во инвалидска количка. Со се количката, човекот. Значи, во духот е. Све е во духот, во волјата. Човекот ако попушти, еве, јас на 70 години можам да речам, ќе лежам доста ќе лежам пред телевизорот. И за 2-3 години ќе ме испратат на одредено место. Така да има уште, ако даде Господ, ама не се даваш. уште долго нема да се откажам, за да поживам уште малце. Дај Боже да ти уште малце така. повеќе. Кажи ми, вака како за крај, за денеска, некоја мала порака, некој мал совет до луѓе што ќе гледаат. Имаш ли нешто да им кажеш? До луѓето што гледат, до сите родители, до сите млади родители, до сите млади луѓе, што почесто да излегуваат во природа, да се зближат меѓу себе, бидејќи тоа е прилика да водат и социјален живот. Не би сакал да се повторувам сега дека секој млад човек, еве и јас имам внуци, дремат пред компјутер со џојстикот или со телефонот, со игрите. Што повеќе да спортуваат. Било кој спорт, да бидат активни. Дај Боже, што повеќе планинари, бидејќи таму имаш сите можни вежби, и кардио имаш, плуќа, еве јас на мој години сега ќе кажам, пулсот во мирување, са бајле кој ќе станам, ми е 44. Тоа вака во... Преку ден ми се качува, за нормален, не сум ја ненормален, за просечен, сакам да речам, човек е од
72 во мирување. Така. Кондицијата има два типа кондиција, мускулна кондиција и срцева кондиција. Така. Битна е срцевата кондиција. Дефинитивно. Срцевата кондиција може само со активност да се постигне. Што значи срцева кондиција? Сите што биле се занимавале активно со спорт, биле на спортска медицина, на спортски лекар, се прават контроли, се оптеретува организмот до максимум, максимум значи до моментот на колабирање, се смета дека од срцеви отшукувања над 160 веќе е опасно, се колабира од напор. И за колку време во рок од една минута од максимумот ќе се спушти срцето. Кај некого од 160 се спушта на 140. Што значи не е добро. Да. Кај некого на 100 ќе се спушти, кај некого на 80. Еве, јас бидејќи нон-стоп сум со спорт, со првобитниот спорт 40 години, или не, ме испратија во пензија со цвеќе за да ме истуркат од борилиштето, да се ратисат од мене. Немам никаков проблем со дишењето. Така. Човек треба да се научи, еве, во планинарењето е многу лесно да се научи со дишењето. Да се диши под диафрагмата, значи преку стомакот, така се штеди и срцето и плуќата. И имаш многу поголем капацитет и на дишење и на пумпање крв и во мускулите. Еден од симптомите, да речеме, на нетрениран човек, при нагол напор, еве, да земеме планинарењето, кажу, леле, се качев, ме скина главата, ме боли главата. Не е тоа од висината. Тоа е од недостаток на кислород во мозокот. Бидејќи срцето му пумпа кислород во мускулите, кои се активни, и доаѓа недоволно прилив на кислород во мозокот и затоа го боли главата. Ако често го прави тоа, ќе се навикне организмот и подеднакво ќе има прилив во сите органи. Тоа е советот, што повеќе да спортуваат, да не се улежуваат. Нормално, секој млад човек сака и да се дружи, во кафетерија да оди. Ке дадам јас еден пример, прво негативен мој и сега позитивен. И јас без разлика што спортував многу, како студент почнав да пушам, релативно на стари години, на возрастни години, прекинав 2006 година. Пушев многу лошо, бешав многу видови цигари, се и се што мешав, многу лоши цигари, без филтер. И одеднаш прочитав една книга од еден медиум израелски, Ури Гелер, се викаше Силата на волјата, или силата на умот. Силата на волјата, силата на умот. И ме фати инат, викам, кога може, и даваше милион примери, ме фати инат, викам, баш да видам дали цигарата е посилна од мене или јас. Значи, секој може своите слабости да ги победи, Така. ако се реши. Така да секој млад човек може својата слабост, седејќи пред компјутерот, да реши, ако донесе одлука, еве, ќе наговорам еден мој пријател да излеземе, да прошетаме поред Вардар или да джогираме поред Вардар, или да се искачиме до Водно. Така. Да му влезе што се вели чевијата. Мано, Тоа е. фала ти многу. Јас стварно живов. Да не бидеш здрав, живееш многу години. Да се дружиме надвор. А вас ве поздравувам. Се надевам дека уживавте со единствениот Мано Ставрески и
ви ветувам нова дружба за една недела од сега со четвртата епизода. Поздрав!